По одлуката на собранискиот спикер Талат Џафери за распишување градоначалнички избори во општина Ново Село, партиите почнаа да прават анализи и истражување на јавното мислење за евентуално можни кандидати. Владеачката СДСМ не открива кои се имињата што се во игра за кандидат за градоначалник на изборите закажани за 21 април. Според нашите информации, како што дознаваме, во игра се поранешните градоначалници Никола Андонов и Петре Спасов, кои одработија по еден мандат како градоначалници и добро стојат на анкетите. Изненадувачки, висок рейтинг на анкетите, што партиски, што граѓански, има Ристо Ристов од Зубово, вработен во Оделението за урбанизам во општина Ново Село. Станува збор за лице кој со својата професионална биографија уживал доверба не само кај активистите на СДСМ, туку и меѓу граѓаните на општината. Можен кандидат се споменува и Панче Стојков од Сушица, поранешен вработен во општината, а сега директор на комуналното. Како кандидати за градоначалничката функција во Ново Село се споменуваат и имињата на екс-полицискиот началник Дончо Најденов, бизнисменот Никола Василев, актуелниот вршител на должноста градоначалник Горан Цветков, поранешниот кошаркар и собственик на ветеринарна станица во Ново Село Владо Ушинов. Од општинската организација на СДСМ потврдија дека има повеќе кандидати. Председателот Игор Пертемов не информираше дека постапката трае и не може да се впушти во објавување на можни имиња. Горе наведените ниту ги демантираше, ниту ги потврди. Потенцираше дека ќе бидат разгледани програмите на сите кандидати на почетокот на идниот месец, ќе биде соопштено со кое СДСМ ќе трча во општина Ново Село. Во тој термин треба да биде познат и кандидатот на ВМРО ДПМН. И таму веќе кружаат имиња и тоа на актуелниот претседател на општинскиот комитет Николче Стоилков, на советничката Павлинка Георгиева, името на екс-пратеникот Ромео Тренов, председателот на Унијата на млади сили Пепи Марков. Првиот човек на новоселското ВМРО ДПМН Николче Стоилков не информираше дека идната недела ќе биде објавен конкурсот, пошто сите заинтересирани ќе може да се пријават и централата од Скопје ќе одлучи со кој ќе трча на престојните градоначалнички избори во Ново Село. Кој ќе трча за преостанатите 2 години од градоначалничкиот мандат во оваа општина, луѓе што одблиску ја познаваат работата на локалната самоуправа или пак нови лица кои досега немале допирни точки, ќе се знае идниот месец кога ќе бидат објавени и официјално имињата за кандидатите за градоначалник на Ново Село.